Raboti, raboti. Se ute na framoteki, za kogo? Za onije moj dvajca surtuci, što nećat ni da mi pomognat. Morav da glava margati zarad dif. Nećat da rabotat. Pa vdovica vas u kjerki veke raboti na mesto nif. E bre, sinovi, sinovi. Kaj mi gi trefna gospod, kaj mi gi najdeve, gospodi Bože. Aj. Mamo, mi se pije voda. Skokni so bar da to napolni i mene mi se pije. Ne li, mamo? Ušte malku da dokopame, pa ke odime. Sega, Denevenče, sega. Ušte ova parče da go završime, pa ke odime po cenka. Aj, aj ušte malku, aj. Работи, работи, бомбони ке ти дадат, амори будала, жицено ке ни го јадат. Одмори се малку, осте и за утре. Да оставам за утре. Па да имам утре уште повеќе работа, шо зборува? А да те прашам, зошто не ги запнеш онија твои нарслани да работат? Синчињана мој? Е, па млади се, а джами, греат, амори греат. Е, слушај. Кај си тргнала ти вака? Гледам твој ненанива работат ли работат, а ти сновеш. Кај одиш? А? Не Арнас. А не Арнас. На екимо да. А на екимо. Знаеш шо има? Шо има жити? Бронхиална басма. А за басма, басма си? А за басма си тргнала. Е, и... ако е поевтина да ми кажеш за шамија да си шо? Купам и јас жити. Мај. Шо се сме? Готова си одработала. Мори бронхиална басма. Се задаје, мори шо ти е? Болест е тоа, болест е басма. А имаш таква болест? Ами? А, се ја дури те разбрав, мори. Е, па затоа ти викам ја да не дојдеш на моје дереже, мори. А? О, тебе знаеш што ти фали? Шо жити, мајка? Еве во лице ке ти кажа. Шо ми фали? Цврста рака. Ја дома кој ќе викнам, викна тоа е. Сите работат, јас на еким одам. А, па тоа од болеста ти е тоа. Од болеста ти е. Се гледа по тебе. Исто за ти викам, не можам да гледам како твои не легачат, а ти вака се мачиш. Не можам. Не можеш, а? Не жалиш, а? Се жалам. Леле, па ако ме жалиш, ај помогни ми. Да го довршиме парчево. Ај, жити, мајка. Мојд бе, мојд. Ама друг пат? Ма како, како ќе ти помогнам? Бака слабокрвна, како ќе ти помогнам? Па немај, болна жена, па да. Не одам ја, немај. Не се нервирам да ти кажам, не можам да те гледам. Ајде, како работиш. И ја не можам да те гледам. Сновалка е. Шо си се задумал, бе, домаќине? Шо ти е? Како ѓемиите да ти пропаднале? А, бре. Ја думам за ова тецава наши. Мисла ми дошла некоја. Ех. Молчи, домаќине. Какви се, такви се, наши се. Нека ги чува Господ, нека се живи и здрави. Така е, така е. Нека се живи и здрави, ама машала стаса да се дадат на некој занает, јали, и некоја друга работа. А, така, домаќине. И шо велиш ти, на кој занает да ги дадеме? На селски или на градски? Ова за селски ов не ги бидува многу. Па... А ве шо знам да ти кажам, арно велиш тоа, тоа и јас сега му ја думам, не знам што да правам. Абе, домаќине, обиди ги ти
кој за каков замет го бидува. После ќе си бидеш рад, а? Арно велиш, така и ќе направам. Ќе ги повикам едно по едно и ќе ги обидам. Па, ќе видам, ќе решам, така ќе направам. Арно, ај. Тобе, кај ме донесе на ова ќе шо брзаме толку. Чинко! А? Дај ваму малку. Ја гледаш ли она цреша на онде во нивана? Гледам. Хајбе, појди собери некоја цреша да каснеме, да се облажиме малку. Уба е, тато, уба е. Устава како ми сисуше, знаеш како би лапнал некоја, ама... Шо знам, не е наша, ако не фати стопано, шо прај ми. Ај, ај, добро, Арно веќе, ај, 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 ој ме понатаја. Иш, хи-хи, јагоди, оди, хајбе, хајбе, влези малку, малку собери, јагоди, малку. Ама се црвени. Ех, да каснеме малку, јагоди, а? Оти да не бе, тато, оти... Ај! Како ќе му платиме на стопа? Абе, ај, оди, собери, некој ќе... Не, да земам, па после... Шо? Ајде, добро. Ај, во праву си, ај, во име понато. Краде ми, ја. Ајде, ајде. Тато! А штичкава? Која штичка? Па ова, бе, тато. Е, што? Па, ако имам уште неколку вакви, можам да направам самар. Штички вакви? Да. Не сум знае. Можам, че се збор. Хај, бе, синкове, кога е таква работата, ќе те дам на самарджиски занает да си изучиш. Арно за тебе, арно и за мен. Хај, земај штичката, одиме понатаму. Ха-ха, браво, браво сме, синко, браво. Татко, зашо застанавме овде? А црешнана да не ја гледаше? Татко, а да набереме по некоја црешна? Ишо суба, ви. Абе, синко, да набереме, ама... Срамот и греото, што ќе рече стопано. Срамот и греото, а? Татко, кој го загубил срамо, па ние да го најдеме, а? Ај бе, ај, не ој тоа така. Татко бе? Скинеме од јагодиве чунки се сега тазе, а? Што се убави? Абе, да скинеме, синко, да скинеме, ама. Не се плашиш од полјакот дека ќе те фати? Од полјакот? А? Јас? Татко, мене око ич не ми трепнува. Мене волчко ме викаат, знаеш, нели? Знам, бе, како те викаат, знам како те викаат.
Само не съм знал дека си бил толкав юнак, бе. Јас? А. Уф. Ај бе, ај. Не бидува што не бидува. Ој ме понатам. Што ти е, бе? Што ме довлечка овде? А? Гледай го на. Гледай го на. Кое бе да гледам? Виде, да гледам? Виде! Виде! А, видо. И? А? Што? А? Што? А, татко, да му го украдиме? Што да му украдиме, бре? Јарето? Јарето. А бре, кај бидувало тоа? Не гледа човекот си го носи врзано јарето, кај ќе му го украдиш. Абе, татко, ти гајле не бери. Само ќе ми дадеш изим да му украдам, зашто кога ќе му го украдам, ти ќе се почудиш и ќе ми речеш браво сме, Волчко. А? Биѓа? Браво сме. Браво, е, хај да видам и тоа чудо да го видам, нема да верувам. Хај, ер, имаш изим. Хај. Глеј сега се, татко. Исплукан чевел. Ај. Ова му е друшката на испоплуканиот. Абе, некој богат човек изгледа го има оставен. Да се вратам јас да го земам и другиот. Шо ако испоплукам вода, се ми е. Не му се најде на синот, а? На детено мој. Чекай да те врзим от тебе, не? Е, така. Хајде да го земам. Јарево овде го остави, како успеа да се одврзе мајката. Хај, Анасана. Јаре. Е. Не. Кажи бре, кажи бре, момче, шо мака имаш? А? Сико, татко ми ќе ме отепа, ќе ме одере, ќе ме одере. Зошто бре, внучко, да те одере? Зошто? Шо е работа? Абе, чевливе ги изгубив, чевливе ги изгубив. Како бе така да изгубиш чевли, како не? Сико, как... нови чевли, а? Купени од пазар. Так. Ме стегаат. Ме стегаат, ги плукнав, ги кладов на самари ми паднале. Чекай бе. Ми... Да не се ови овде најдофедни. Чекај. А? 55. Мој број. Јесе, да. Јесе. Аха. Е, па хајде, нека ти е со среќа што се ти е. А, Срико, сполај ти за чевливе. Чекај, бе, чекај да те прашам прво да не а. Виде едно јаренце овде, тука беше негде каде не го виде. А, јаренце? Јаренце. Не.
Не. Овде е аренце? Не. Не, не е субител, не. Кај ја спраштило мајку му. Избегало, а? Избегало, ништо, ќе морам да се вратам дома, да земам друго, да го продавам на пазар, знаеш како е, пари треба, пари. Уште еднаш полајти за чевливе. Ајде, ајде, твој се, твоја среќа, терај работа, ајде, ајде да бегам. Ајде. О-о. Чек, што рече? Ти ги врати чевлите и појде дома по друго јаре за напазар? А? Ги врати. Ги врати чевлите. Туку, татко, а да му го украдеме ние и другото јаре, а? Што збориш, бе? И другото. Не, бре, не, бидува, кај бидувало. Човекот еднаш погреши која си го врза јарето и појде по... Не, не, што не бидува, не бидува. Татко, татко. Ќе украдем или не украдем, а? А бре, не бидува, ме слушаш? Бидува, ќе ми поможиш? Е, ај, која велиш така, ај. Ај, прво дај арето да ти кажам како, ајде. Држи, земај. Слушай се. Си го најдов изле, она предходното јаре. Чекај да го врзам ово. Аа, нема сега бегање. Сега ќе видите, најдам јас. Каде? Мајката, по чи памет тргнав бре јас? Значи, татко, ти другото јаре не можеше да го одвртиш, а? Не може, пре, синко, не може, некако беше така и пробав и не може. Шо храброст ке беше? Е, што храброст, пре, не ми беше уигун да ти кажам. Шо ќе помисли човекот за нас? Шо ќе помислиш? Слушай, си го имаме едно во јаре. Го имам. Туку, татко, ај, погледни она му. Она му. Она му. Гледаш? Шо гледаш, бе? Гледаш? Гледам, бре, гледам, ама шо гледам? Сега јас ќе ти кажам шо гледаш. Гледаш таму... Не гледаш, јас ќе ти кажам. Гледе, гледам јас таму еден човек... како со стап тера два вола. Два вола. А, гледа. Да му го украдиме едниот вол. А? Абри, синко, да ти кажам, види вака сеја. Уште воло да му го украдиш, верувам. Ама да те прашам. Кажи. Ама арно да ме чуеш. Волчко сум бе. Абе, знам дека си волчко. Ќе муеш ли на човекон што и тера волоине стапот од рака да му го земеш? А? Стапот? А? Ќе муеш? Ќе можам. Е, ај. Е, ќе можам. Е, ај се, а тера и работа, па после ќе ти кажам зошто ми е стапо земе. Ајде, држи. Оште го, јаре. Држи. Оди се. Ајде. Ајде. И така, велиш домаќине, по големиот го бидува за домаќина. Да, бе, за него не му ја думам. Си одбра свој занает, го бидува. А волче помалиот? Волче помалиот. А бе, го пратим кај селанецот да му го врати јарет. Ота моли ме Бога, кој ќе се враќа да не направи некој арамила. Леве домаќине, јас тоа не верувам. Волче наш, тоа да... Волче наш, не верувам. И јас не верувам. Ама, слушај, ако не го заприме, ко ќе порасни, дете во мајка ќе проплаче. Леве домаќине, како да го запреме, бе, шо да правиме? Осмислив јас леко и чарето го најдов. Го гледаш чарево? Ако ова не го запри, не знам што друго ќе го запри.
E така да знај. Домакине, ако така мислиш, прај така. Така ќе прам, ќе ќе појдам да видам да не се врати. Ама почекај да краснеш. Абре, не ми е до јадење, ти клај, клај намести, па кој ќе се вратам, ќе јадам. Јас ќе. Арно домакине. Оди, тепај, па дојди да краснеш. Абре, не да ќе тепам. Фаши ќе вадам од него. Мора човек да стане. Мора човек да стане. Така, домаќине. Леле, деца. И? И? Стори како што ти реков. Сторив точно како што ми рече татко. Убо. Арно, ама ќе ми кажеш зошто ти е стапот што го украдов? Стапов? Пред малку на мајка ти кажав. Ќе ти кажам и тебе. А што татко? Угледаш Стапов. Седи. Е да знаеш убаво. Овој стап ќе стои таму зад вратата, да знаеш дека ќе стои секваш подпрен до вратата и ќе ти игра по главата и по грбот. Само ако не се опаметиш и ако не земеш да изучиш некој домаќински занает. Е така, така да знаеш.